400 milijoni evra će biti vloženi v kapitalni investiciji, od koji 320 milijoni evra se samo za rekonstrukcija i izgradba na novi patišta. Najavi za sljedeća godina predsjedatelot na VMRO da pomene Nikola Grujevski. Според првиот човек на владеачката партија, една од нивните трајни заложби останува вложувањето во подобра инфраструктура. Дури 320 милиони евра ќе бидат за патишта. Тука се автопатиштата 3, едниот ќе се заврши следната година, Демиркапија, Смоквица, другите два ќе се превршат во текот на следната година, односно ќе дојдат до самиот крај, тоа е Скопје Штип и Кичево Охрид. Тука се експресните патишта кои што наскоро почнува да се градат, кои што се во завршна фаза на подготовки, Кочани, Штип, Штип Радовиш, Ранковце, Крива Паланка и оној кон Прилеп, градско Прилеп. Се надеваме дека во текот на следната година ќе се создадат услови патот од Охрид до Пештани да се започне. Груевски заедно со градоначалниците на град Скопје и Киселавода извршија увид во градежните активности за продолжување на булеварот Србија до кружниот тек кај улицата Христо Татарчев во Кисела вода. Проширениот булевар ќе биде готов до крајот на август следната година, најавија од град Скопје. Со ова последна фаза целосно ќе се заокружи изградбата на булеварот Србија. Со тоа што на раскрсницата со Христо Татарчев и Србија ќе има голем кружен тек со диаметар од 36 метри, кој што ќе има две коловозни ленти по 4,75 метри, ќе има исто така пешачки патеки, ќе има исто така ќе се реконструира кракот кој што доаѓа по од Христо Татарчев, кој што доаѓа од према или кој што оди према Припор во должина од 380 метри, уште еден крак 2 и крак 13 по 100 метри и вкупната должина која што ќе биде реконструирана ќе биде некаде околу 1400 метри. Вредноста е 98 милиони денари. Покрај најавените инвестиции во патната инфраструктура, од владеачката партија најавја дека ќе продолжи и инвестирањето во водоводни и канализациони системи со средства во висина од 59 милиони евра, обезбедени преку Европската инвестициска банка.